Ако се поистоветуваат љубовта и сексот, тогаш проститутките се најзалюбени на овој свет. Добро вечер. Некој се чита, се слуша, се гледа. За наше добро, се разбира. Ајде! Директоре, добар ден. Добар ден. Овде пред врата 2 дена седи еден човек, тврди дека заедно сте учеле во средно. Што да му правам? Да го пуштам или не? Абе сега сите тврдат дека учеле со мене у средно, а тоа што учевме у средно се праја дека не ме знаат. Зошто така бе, директор? Па вика дека сум смотан, а ја напротив супер си бе. Кажете сега што да правам со човеков. Да му кажам дека сте тука или дека сте во Америка со премиерот во лов по инвестиции? Каже како се вика човекот? Мац Милошев. Го знам бе, учеше стварно со мене, позади моја клупа седеше. Ај пушти го, нека влез. Мац. Мац! Мац! Можеш да влезеш. Кај си бе? Кај си бе, Мац? Братче бе! Добар ли си И каква манга си станала и кожна фотелја. Кој зашо учел не го кажи, шо те натеренава кај мака некоја. Слушай, имам многу добра идеја за бизнис, али прво сакам да ти кажам за другари од средно, брат. Не, шо Кога ќе се ми собравме на 20 години. Чекај, запри. Све знам бе, све знам. Ти ќе ми кажеш за другарите од средно. Абе цела државна безбедност ми е мене на грбец од костојам од работа. Се окомиле на оваа наша мила Македонија и од натре и од надвор. Него, ајде имаш 20 секунди, кажи што ти е бизнис идејата. Да. Вака. Значи, како што ти кажав, имам многу добра бизнис идеја разработена и сакам да ти ја раскажам. Веќе изгуби 8 секунди, но увак, значи убрзај, ти реков, имаш уште 12 секунди, ајде. Добро, во Македонија нели имаме многу поволни услови за одгледување на пални. Сега, мојата идеја е да отворам една фарма за пални, после тоа, со пауните ќе разработиме... Времето ти истече сега. Еве, и ми стигна порака, сме уфатили уште некој шпион. Значи вака, прати ми ја ти оваа идеја, бизнес идеја или на мејл, или на телефон преку порака, или на Фейсбук. Добро, на кој телефон, на кој мејл, на кој профил да ти ја пратам? Што си ми чуден? Се читаме, се пратиме, се слушаме, на кој сакаш бе. Ние низ Македонија пиле не може да ни пролета бе. Само ластовички ве ги пуштаме да идат на југ, да не нарушиме процес на биодиверзитет, ме разбираш? Така. Добро, фала ти многу и за Волку, а да знаеш ке ти пишам и да ми имаш во предвид, важи? Не е проблем, ќе ти... само стари другари сме да му се не ви. Абе, не е проблем. Ја тебе не те заборам, да знаеш. Фала. Види ги бе колку се добри. И ластовичките ги пуштиле да си одат. После некој ќе каже, сме имале лоша власт. Поарна здравје. Кога не можеш да им дадеш гол, тогаш барем чекај да си дадат самите автогол. Слушај. Нема тактизирања, нема суети, нема пренемагања. Или си СДСМ, или не си СДСМ. Гаси. Дечки, добри? Добри. Значи, да поканив на ова место да се видиме дека покрај треска, заради тоа што овдека не фаќаат микрофоните, знаете веќе на кој. Проверена работа, тука е чисто. Чисто. Пратија директно од централа, вика, види се со тие двајцата креативни типови и смислете бе некоја кампања како ги бутеме ВМРО в чиштава? Тешко бе, брат, тешко. Како да не тешко? Зошто да биде тешко? Па гледаш ли дека ностоп фрчат некои кампањи по телевизија? Шетаат по градови, села, ветуваат на луѓе, пензии покачуваат. Види, народот гледа дека си има работа со расипници. Така ли е? Не е така. Зошто бе не е така? Скопје 2014, кој го поддржава више од држава тој проект? Никој, така? Да беше така, немаше да изгубиме на локалните избори. Аман бе веќе со тие локални избори. Дали не осеќате како народот почнува да гледа дека се работи за најобични ВМРО-вски фолиранти? Народот мисли дека ние сме фолиранти. Гледаш дека на секои избори се помалци и помалци гласови освајаме.
Добро бе, и што да правиме, да земеме пиштол да се упуцаме у глава, тоа предлагате? Па нели гледаш дека рейтингов на Заев е дупло помало од овој, што не ќе ни името да му го спомнам. Ја нешто предлагам, Што предлагаш? ние СДСМовците да се собираме секоја вечер и да му се молиме на Груевски, на министриве, на владава, да прават се повеќе глупости и грешки. И тоа по 3 пати на ден. Која ќе биде молитвата? Па имаме нешто спремно. Хајде да видим. Ево вака, Хајде. од прилика би звучало. Почни, колега. ВМРО-вци наши насушни, кои сте се повеќе на небесата отколку на земјата, глупирајте се што повеќе, правете се важни уште повеќе, мислете за себе дека сте безгрешни, воведувајте се во искушенија разни, Давајте ветувања празни, терајте политика на лизни мазни, за народот наш да свати дека треба да ве казни и некогаш после година, 2 или 5, на СДСМ пак да му дари лет и победнички владин цвет. амин. Амин, Боше. Еве ти копиеве да поделиш таму у централа на сите. Боли колку сте во право, дечки, ама во правост ќе треба да се молим. Понекогаш ми се чини дека политиката е како фудбал, бе. Ако на еден тим не можеш да му дадеш гол, чекај сам нека си даде автогол. Така е, ама некој од чекање се покакал. Ама ние не сме такви. Не бе, ние сме јуначиште, бе, шо тие герои сме ние од СДСМ, бе, ало. Јас сега ќе ги земам молитвите, ќе ги фотокопирам во 1000 примероци, ама прво ќе онатерам со Зајко, да си клекнеме онака, да свиткаме кичма и од душа да се помолиме оваа влада да пропадне во лајна до гуша. Така е. ВМРО е нашиот спас, за пак да си дојдеме на власт. Така ли е? Така е. Така е, ама до кој денет же дојдовме? Шо ти е гајле, бе, бркај работа. Ајде, Ај, слушај. молете се, еј. Ајде се Ајде, среќа. пред да се испомолиме, слушаш еднаш. Нема тактизирања, нема суети, нема пренемагања. Или си СДСМ, или не си СДСМ. Амин. Конечно се најдени кривците што сме тапа. Драги колеги од партиска Келија 138/64, денеска сме собрани овде за конечно еднаш да одлучиме да ставиме точка на се. Шефът Бранко е крив за се. Ти шо мислиш? Бранко Црвековски е крив за се во Македонија. Точно. Бранко е крив за се во Македонија. Тој е крив. Но моментов тој не е наекспониран во СДС. Па се крие ко пацов. Да, се пикнал во бувчешка дупка, ние излегува, ни се појавува. Ама джабе го е, шефе, ние знаеме кој е крив во Македонија за се. Добро, во правост, крив е Бранко. Но моментално таму во СДС има еден негов клон. Радмила Шекеринска. Леле, шефе, видовте како ни избрука пред грците? Ние не сме сакале да го решиме проблемот со името. Ние, срамота. И Шема му е клон. Исто изгледа, исто се понаша. Значи, криви за се во Македонија се Бранко, Радмила и Шема. Така шефе? Точно кажавте. Но кој е на чело на СДС во моментов? Заев, шефе. И Заев е крив за се. Тачно. Конечно свативте. Значи криви за се во Македонија се Бранко, Заев, Рада, Шема. Така ли? Така е. Шефе, ама Заев, добар човек е ни дава тендери таму Струмица. Што? Он ни дава тендери. Ние сами поштено сме си ги земале тие тендери. Шефе, колку се криви за се? Не бе, не има уште како толку. Љупчо Гергевски е крив. Али Ахмети. Мендов Тачи. Абе, пуштете ја малку фантазијата, бе, луѓе. Брисел, Вашингтон, Ерван Фуере. Джордж Сорос. Крив е. Со Росуиди во Македонија колку да сакаш. Плюс види, бе, каков морален тип, бе. 83 години има, земал жена 2 пати помлада од него. После Метју Нимиц, Бан Ки Мун. Така. И ланскиот снег е крив за се. Но моеше лан се поиша паѓаме, што е таа работа, така? Така е. И новинарите се криви, медиумите се криви, судството... И така,
Со часови и денови се бараа и се наоѓаа кривци. Што сте сватили? Па шефе, сватив ја. Најкрив за се е мајка му на премиерот. Зошто? Зошто не го родила на време. Порано да го родеше, од 91-та ќе си станеше премиер и сега Македонија нешто ќе беше светска, политичка и економска велесила. Ти стварно си ги спомнаш на работите. Ајде видам ти што свати. Најкрив од сите е Јосип Брос звани Тито. Што му текна да умире 81 година? Требаше да си живе до 2006 година, ќе доеше после наш коле, ќе го заменеше него и така нема никоја голема разлика, а Тито актор, така, и ќе одевме уште поише напред, супер ќе беше. Тито е крив. Па добро, вие стварно сте идиоти. Па не ли требаше едно да запамтите? Кој е крив за се? Заев е крив! Добро, шеф, ама тој Заев не би сам секој ден се закопува? Па точно! Он се закопува. А ние зашто сме тука? Да го закопуваме! Едно прашање, шеф. Прашање. Дали ние за нешто сме криви? Мрди се од место! И супе тринеги! И шумареца! Не смее да не фати урок! Ние сме ти, шо би се рекло, савршенство без мане. Така да знае. Сега има да станете од тука и право во база и да расширите по сите, да им кажете кој е крив за се. Заев е крив за се. Заев е крив за се. Заев е крив за се. Оје. Ајде, войско моја, само напред! Се крчкаат кампањи за честност, здрав живот, среќа. Дечки, ве свикав на состанок на нашата компанија 3G Advertising. Целта на овој состанок е да смислиме слоган, нешто честност, морал, етика, семејство, демек нема лажење. Знаете, владава сега ќе започне кампања и работата на тендер ја добивме ние. Слоганот мора да биде готов до утре, ама. Значи мора. Значи тоа честно семејство тука, тие работи. Не збориме генерално за општество, така? Само семејство. Ја да ви кажам искрено, се согласувам со концептот на владата. Абе, многу неморал царува помеѓу нашите семејства, бе, луѓе. Абе, мажот ја вара жената, жената го вара мажот. Бујрум, отиди на водно 11 сипол да видиш дали ќе најдеш место за да се паркира. Пуно, вака, синта. Абе, си извинаме, бара некој. Може една минута само. Како не? Ало, мац, шо преш? Добра. Добра, еви ние состанок тука со колегите сме добиле владина кампања. За честност. Да. Кажи ми околу 5 сат шо преш денес. Слободна си? Добро, ќе се јавам ја на жена ми, ќе ја кажам дека ќе се задржам на работа. Ја и ти пред хотелча, 5:15. Добро. Кажи ми, тангичка носиш? Која боја? Зашто бе црвена? Знаеш дека сум традиционалист, црната поише, сак. Добре бе, зашто одма со луте? Па зашто викаш бе, само се шалев бе, мацо мајко, еј. Па бе, знаеш дека сум шалјивџи. Ајде сега, биди поздравен, не ми се нервирај. Значи 5:15. Океј, ајде, љубим те, чао. И зашо правевме муавет? Семејни вредности, честност, нема лажење. Тоа. Значи, прво што ми доаѓа на памет. Честно семејство, запирка. Честно општество, еднакво на честна Македонија. Браво! Одлично! Просто се кажа. Одлично. Не ми се верува дека волку брзо завршивме. Епа добро, шом завршивме брзо, да идеме и на вториот слоган. Добро, зашо? Сега ќе има кампања и против консумирање марихуана. Нели многу се расшири меѓу младина. Да. Па владата распише и за тоа конкурс, па ако може да смислиме некој слоганчи за тоа на брзина. Еве, јас сум за тој оддел. Повели, колега. Не пуши трава, туку пи полномасно млеко од крава. Здрав живот, здрава Македонија. Здрав поединец, здраво општество. Здраво! Гениално, гениално!
Мајсторе! Не ми се верува колку брзо завршивме денес. Шо не бе, све од прва Зашто да не ти се верува? Па мотивирани сме бе, колега бе. Мотивирани сме. Гледај, стандардот оди напред. Економијава цвета, паричка на секој чекор. Тезги колку да сакаш. Луѓето се задоволни, полни со себе бе. Весели, радосни и среќни. Чекај сега. Ти ме работиш нешто мене или? Зашто бе да те работам? Среќата е маркетинг, колега. Среќата е маркетинг. Ако луѓето секој ден ги убедуваш дека се среќни, тие и ќе станат среќни, бе. Сваќаш? Тоа ти е исто како мајмунот за олошка. Значи ти му фрлаш банана, он се радува среќен, а во затвор е цел живот. Сакаш да кажеш дека човекот настанал од мајмун, а политичариве ги прават луѓето мајмуни за овие да бидат среќни. Тачно. Еурека! Па тоа ти е бе обратна еволуција. Обратна еволуција, бе, види. Сега свати, ја дувам, ти надувам. Среќата е маркетинг. И да му влада да им предложам нова кампања. Ајде, дечки. Добре, бе. Овој пратили ме дивојка, гледали нешто. Па среќата е маркетинг, е концепт на оваа влада од 2006 навам. Мислам се понаша која е паднат од Марс. Дај бе едно димче сам ја попуши, мајко, знаеш дека имам рандеву 5:15? Да се развеселави пред тоа. Добра кампања. Цареви сме. Osnovi pravilne ishrane su, zapamtite to dobro, ili danas zeleno, sutra crveno, preko sutra, jeli žuto. Водејќи се од овие правила, стрините, тетките, братучедите и така натаму на Струмичкиот градоначалник решиле да го снабдат општинскиот комуналец со разни видови зеленчук. Сега власта вербално го напаѓа, а тој се брани во стилот. Mučkao si. Mučkao sam. Jesam, ali nisam ja mučkao kao ovi što mučkaju. Ja sam mučkao u skladu s propisima. Слушате сега за зголемувањето на пензиите од 5% што ќе биде после. Сега во март имаше едно, сега другиот може друго. Колку дена сте тук? Шести ден, утре седми, така? Еурека, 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 задутре 8 и така натаму. Одлична математика. Кога на секој еден од нас ќе му дојде судниот ден и судниот час и кога ќе отидеме на овој свет, нема многу пишување за нации, нема многу пишување за политика, нема многу пишување за многу работи за кои што дискутираме тука. Сите ќе умрете. Некој после, некој сега. Никој не живе вечно. Знам, сега ми кажа директорот, повелете. Апсолутно вистинито. Пазите, кога одите, мора да одите строго уза зид. Благодарам. Стојам вака завртен и ве гледам директно, се надам дека имам доволна заштита од масата. После оваа дебата, слободно можеме да заклучиме дека нашите пратеници најмногу се грижат за своите задници. Зградава е на улица Рузвелтова 46А. Зграда како зграда, ама позади неа, среде градскиот метеж, изненадување како на сон. Во април, по реновирањето на фасадата, станарите се договориле и си направиле паркче, си посадиле цвеќенца, тревичка, искреирале летниковец, си ставиле телевизорче и системче, сето тоа го аранжирале со разноразни джинџири-минџири и така натаму. Претходно во овој простор немало ништо друго, освен жива ограда и пиревина. Иницијатор бил станарот Сретко Цветковиќ. Сите заеднички, почнавме, сите станари што се на зградава, значи сите заедно почнавме да работиме. Кога го стартувавте летниковецот? Свечено беше на 27 за према Голема Богородица, 27 август.
Тогаш беше. Тогаш имаше свирачи? Имаше свирачи, беше еден музичар, уствари двајца музичари, од групата Чардаш, Спасе Попов и Бурдуш, и Коле Бурдуш, го викаат. И бевне собрани сите овдека од долните спратови. Имаше и од згора, да души. Јако па и они се луѓе, па фала. Имаше и од згора и поминале топ. Скаричка, пијачки, музика, абе джумбус. Мислиме овдека да чекаме нова година, оваа година, здравје Боже, овдека и ќе ставаме една елка голема и овдека масава ќе наредиме, сите нека дојдат. Кој сака, кој милува, нека дојде овдека, нова година тука ќе чекаме. Среќна нова година. Фала. Мајстор на летниковецот бил станарот Столе Коцев. Тешко ли беше? Тешко. Не е тешко кога се сака. А материјалов од каде? Заеднички. Материјалот се сноѓаше. Комшијата, се сами со наш материјал. Како можеме, така правевме. Планираат да стават бекатон коцки, да направат нови патекички. Живка Илиева е импресионирана од новиот рузвелтовски живот. Обично во Скопје има правило дека комшиите треба да се раскарани. Што ви текнува на вас? Сем правите убаво и на им живеете убаво. Живееме затоа што се слагаме. Мислам, ова идеја ни беше за да се сближиме и едноставно станавме како една фамилија. Значи, почнавме повеќе да се дружиме и така да секојдневно сме заедно и... Сега сте секоја вечер овде? Секоја вечер. Секоја вечер, едноставно уживаме во убавината што сме ја направиле. Излагуваат околу 19 часот и се веселат до полноќ. Ракиче, мезенце. Мезенце, кафенце и така. Како во кампинг да сте? А во центарот на градот? Во центарот на градот мислите дека сме у Охрид во градиште. Кав ги има ли? Па не. И на политичка основа? Ние на политичка основа уопште не водиме. Значи, политиката не ја мешаме во нашето заедничко дружење. Ќе се игра овде табла, шах, карти, но сега за сега музиката има приоритет. Што се пее, ќе ни каже Верица Коцева. Се врте романса, Evergreen, знаеш така, што по постарите песни на нашо ми лежат на душа. Уживаме во нив едноставно. Дури танцови кај ќе за некој така ќе завртат некој музика и така. Јорце некој ќе се заигра? Па се заигрува и тоа секој вечер. На сабале едностанување кафенце тука ќе се напиеме, па и навиже што викаш ние пензионерите така. И така уживаме. Фактички животот ви е убав. Убав не. Гитара од твоето пенџере и котирам за носаш да ме чуеш само ти колку љубам ке те кажа. Мили луѓе, имајте уште многу децени радост во вашата зелена градина, во вашиот ноќен рај. Да ме чуеш само ти, колку љубам ке те кажа, твоите звуци Дарко Јовчевски и Димитар Димитровски се занимаваат со уникатен бизнис. Продаваат кафенце од подвижна троколка. Вело кафе, тоест велосипедско кафе. Тоа е нивната идеја. Со жонага седевме заедно и гледавме на Deutsche Welle, имаше некоја емисија. Видовме како функционира тоа во Германија и рековме зашто да не го направиме овдека. Сам сме работеле ние со кафе така подолго време. Додека сме студирале, нели, паралелно мора нешто да се работи. И сакавме да им овозможиме на луѓето тука исто да имаат можност да пијат добро квалитетно кафе на локација каде што е многу поскапо кафето, нели? Така за поевтини пари, тоа е тоа. Еве колку се кафињата овдека кај вас? Па еспресото е 40, макијато 50 и несот е 60. Ако се седне во кафуле, тоа ќе биде дупло повеќе. Да, сигурно. И кафето не е да речеме некој са да сме земале ние поевтино кафе па да го правиме за поевтина цена да го продаваме, туку е супер квалитетно италијанско кафе од Трст. Тоа е тоа.
Но не правите само кафе, правите и други работи. Да, и цедам портокал, свеж, го цедиме веднаш пред муштериите, така да. Колку е цедениот портокал? 70 денари. Работниот ден им изгледа вака. Тргнуваме од дома, од парк, значи таму е на гаражата. И тргнуваме таму од 8 сатот, 7:30 тука сме во 8. Оствари почињаме 8 сати машината подигната, правиме кафе до 4 сати тука. Така. После 4 рековте дека одите во парк, така? Да. До 7 само паркот. Фактички едно 11 часа во денот ги работите? Така. Колку муштери имате во текот на денот? Просекот е, не знам, околу 50 нам, може и поише, не знам. Што пие најмногу нашиот народ? Па, можам да кажам дека еспресо да го пијат луѓето што знаат што е добро кафе, најчесто пијат еспресо. Првата инвестиција била околу 5000 евра. Троколката е по нивен нацрт. Предпоставам вие сте први кај нас во Македонија. Дури на Балканот. Мислам дека сме први, пошто не забележија и на интернет страната некои од Нови Сад, пример сајтови кои што се заинтересираа за тоа како функционира се ова, или од Хрватска исто така, од Осијек. Така да, на Балканот сме можеби први со ваква работа. Народецов прво им се чудел, сега веќе се прифатени. Странските туристи веќе им е најнормално, значи застануваат, они не ни се чудат од ова. Си нарачуваат, си одат. Во иднина планираат да го прошират бизнисов со уште неколку колички и по други градови. Спомнавте дека сте биле студенти, што сте завршиле? Па, јас сум магистар по казнено право. Завршив сега брзо. Јас сум се уште на машински техничко инженерство, а при крај сум. Вие рековте дека сте магистар, значи не ви е срам како магистар да го работите ова? Што не ми е срам. Значи, јас постојано кога сум студирал, сум работел. Сам сум сватил дека тоа е единствениот начин да се чувствуваш добро за себе, значи да работиш и да правиш нешто што го сакаш. Што друго да се каже, освен чест ни е што се запознавме. Поздрав, мајстори. На 30 септември, понеделник, го славиме споменот за светите маченички, сестричките Вера, Надеж, Љубов и мајка им Софија. Живееле и пострадале во Рим во периодот на владење на царот неверник Адриан. Вдовицата Софија во христијански дух ги воспитала своите ќерки. Во времето кога мачителската рака на Адриан се протегнала и врз добродетелниот дом на Софија, Вера имала 12, Надеж 10, а Љубов 9 годинки. Биле изведени пред царот и сите 4, држејки се за раце, храбро и одлучно ја исповедале верата во Господ Христос. Владетелот наредил децата да бидат погубени пред очите на мајка им, која ги крепела ќерките да истраат до крај. Ги тепале, ги сечеле, ги фрлале во оган и во врела смола. Најпосле, една по една ги убиле со меч. Софија мртвите тела на своите ќерки ги однела надвор од градот и таму ги погребала. Останала на нивниот гроб 3 дена, молејки го Бога, пошто го предала својот дух и тајки во рајските населби, каде што ја чекале душите на незините блажени ќерки. Споменот на Вера, Надеж, Љубов и Софија е уште една потврда за постоење на совршена посветеност во Бога и вистината. За многу години. годишната Марга Велеска боледува од церебрална парализа. Потребен е третман со пресадување матични клетки во Москва. За таа цел во клубот Хавана на 29 септември, недела, се организира хуманитарен концерт кој ќе почне во 21 часот и 30 минути. Влезот чини 150 денари, а собраните пари ќе се искористат за лекувањето на Марга. Се гледаме во клубот Хавана. По арапската ја замразив пролета. Довидување.